пака. Да, почитувани гости, добре дојдовте во нашето населено место Пардејци, во општина Гевгелија. Чест ми е мене што денеска ни е гостен премиерот на Република Северна Македонија. Тоа е по повод предстојното отварање на новиот објект во село Пардејци, градинка која што ќе има опфат од околу 20 дечиња, кои што ќе можат овде да ја посетуваат градинката, да се социализираат, воспитуваат и образуваат, да не гравитираат во градот, за да им олесниме и на граѓаните од ова населено место. Инаку нашата градинка е од голем капацитет, детска радост од Гевгелија. Се бројува помеѓу во општините кои што имаат најголем опфат на децата од предучилишна возраст и тоа од околу 57%. Досега се заложивме, отворивме јаслени групи, што предходно ги немаше. Една имаме во Гевгелија, една имаме во населеното место во Негорци и една имаме во населеното место во Миравци. За сите тие нови групи обезбедивме и дополнителни вработувања за кои што ни излезе во пресрет и Министерството. Имаше дослух да се реализираат сите овие работи. Со огромна помош од општината, ние успеавме да ги обезбедиме оптималните услови за сите дечиња за престој во градинката во Гевгелија. Реновирање направивме во поголем дел на сите објекти. Реновирање направивме и тоа во сите сегменти. Од тоалети до столарија на градинките, до пот, до грејење. Се што е едноставно потребно за децата да бидат удобни, удобно да се осеќаат во градинките и да може да ја следат наставата што ние ја спроведуваме за оваа возраст. На повидок имаме до изградба на уште еден објект во градинката во Сончогледи, тоа ќе биде доградба на тој објект. Меѓутоа капацитетот е доста голем, квадратурата на објектот е исто така доста голема. Станува збор за некаде од над 1100 метри квадратни, во која што ќе имаме 8 занимални, капацитетот на тие простори ќе биде од 120 до 130 дечиња. Сето тоа ќе биде реализирано во 2021 година и со тоа мислам дека ќе ги задоволиме потребите на сите граѓани што досега немаа можности да ги донесат децата во нашите установи. Тие ќе бидат вратите, ќе им бидат отворени и мислам дека од наредната година веќе ќе решиме најголемиот проблем на граѓаните во нашата општина. Благодарам.